Од сабота 1 јануари на административците финансирани од буџетот може да им се зголемат платите за дополнителни 30% преку додаток, дозволува уредбата на владата од 24 декември. Иако институциите кои може да одобрат зголемување на платите не се децидно споменати, јасно е дека станува збор за Министерството за одбрана, Министерството за внатрешни работи, правда, Министерството за надворешни работи, финансии, економија, земјоделство, здравство, Министерството за образование и наука, труд и социјала, локална самоуправа, култура и уште неколку други. Буџетските корисници во кои се утврдува правото на додоток на плата се сите буџетски корисници на централната власт, кои во својот буџет, во делот наменет за плати, имаат обезбедено средства за оваа намена. Односно, месечното барање за исплата на плата не е поголемо од месечното право на трошење, утврдено без планираните средства за нови вработувања. Максималниот износ на додатокот на плата е 30% или по две основи од 15%. Предлогот го дава раководното лице, а тоа одлучува и за кој временски период ќе важи додатокот. Ова беше и повод за реакција од страна на УПОС, бидејќи оттаму не се сигурни дека ќе има вистински критериуми за избор на тие кои имале зголемен обем на работа. Од синдикатот рекао дека ова може да заврши со необјективен избор на подобни кои ќе добијат зголемување на платата. Затоа што кој ќе добие додаток на плата ќе одреди првиот човек на министерството или институцијата. Праксата покажа дека во време на COVID-19 и кризни ситуации како тековната со пожарите, во институциите се издвојуваат поединци кои не се и нема да бидат повеќе од 30% од вкупниот број вработени, а одлуката кој да добие покачување е на одговорните лица, што може да биде крајно субјективно. Објаснуваат од синдикатот.